Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов денеска се сретна со најдобрите средношколски екипи на град Скопје, кои на почетокот на месецов имаа спортски натпревари со нивните врсници од братимениот град Нирнберг, Германија, во кои беа поуспешни и постигнаа генерален резултат од шест победи и еден пораз. На натпреварите силите ги одмерија најдобрите спортски екипи од средните училишта во футсал, ракомет и кошарка во машка и женска категорија, како и во одбојка во женска категорија. На средбата Шилегов им ги честита успешните спортски резултати и им вети дека и наредната година ќе продолжи праксата најдобрите спортски екипи од средношколските натпреварувања да одат да се натпреваруваат во некој од градовите со кои Скопје има соработка, се вели во соопштението од градот. Претходните години најдобрите спортски екипи од средните училишта од Скопје ги посетија и имаа спортски натпревари со нивните врсници од Истанбул, Ниш, Загреб, Љубљана, Софија и Белград. Покрај за средношколските спортски лиги на град Скопје, во чии натпреварувања учествуваа над 6000 средношколци, годинава за прв пат од буџетот беа обезбедени и стипендии за 100 најуспешни спортисти, ученички и ученици, од по 3000 денари во текот на осум месеци до крајот на 2018 година.